Бројот на новозаболени од ковид-19 повторно спласна, па специјалистите од Комисијата за заразни болести омекнаа. Договорија предлог за олеснување на мерките за спречување на ширењето на коронавирусот. Предлагаат уште неделава со работа да почнат испитните центри, автошколите, центрите за едукација и обука и шопинг моловите. Ќе се дозволи одржување на спортски тренинзи на отворено, а со работа ќе може да почнат и обложувалниците, но само со шалтерска работа, без послужување. Организација на седници на органи за управување и конференции, автошколи, испитни центри, спортски тренинзи за отворено, на отворено, се извинувам, за индивидуални спортови, тенис, спортски и други обложувалници преку шалтер, без угостителска дејност и затворени трговски центри, односно молови, исто така без угостителска дејност, како и центрите за рехабилитација на слух, говор и глас, кои што целосно ги спремија капацитетите. Комисијата за заразни болести со став: сѐ уште не е време за олеснување на полицискиот час. Министерот Филипче вели, рестрикцијата за движење која сѐ уште е на сила, засега дава добри резултати. Засега не размислуваме да го скратиме, заради тоа што сметаме дека сѐ уште една таква мерка ни треба. Сега, кога веќе спласнува сѐ, треба да се издржи само уште малку. Работата на кафулињата, рестораните и другите објекти каде се служи храна ќе бидат на дневен ред следната седмица. Тие и оваа недела остануваат затворени. Во последната фаза пак ќе се одлучува за враќање на работа на вработените во казината и автомат клубовите, фитнес центрите и хотелските објекти. Тоа според надлежните би можело да се случи после две недели. Во меѓувреме на сила остануваат сите уредби за заштита од ширење на вирусот, како што се одржување на социјална дистанца од најмалку 2 метри и носење на заштитни маски.